прва оценка за извештајот за Република Северна Македонија за исполнување на препораките од петиот круг на евалуација, кои се на тема превенција од корупција и промовирање на интегритет на централната власт, односно функционерите. Од вкупно 23 препораки, Северна Македонија имплементирала 13 препораки, целосно или делумно, значи повеќето од нив, останатите преостануваат да се имплементираат во наредниот период до наредниот извештај. ГРЕКО потенцира дека владата обезбедила значителни финансиски, материјални и човечки ресурси за работа на Државната комисија за спречување на корупција, особено за развојот на софтверски решенија и бази на податоци. Преостанува да се имплементираат овие решенија за да се преоцени препораката за зајакнување на капацитетите на оваа институција, која што е една од најзначајните препораки. Заедно со Програмската канцеларија на Советот на Европа во Скопје, работиме на изработка на компаративна анализа и студија за потребите за донесување на закон за потекло на имот и капитал, а во изработката учествуваат домашни и меѓународни експерти, истата ќе биде промовирана во Скопје на почетокот на месецот, април. Со тоа, конечно се уведува контрола на капиталот и се отвара патот на конфискација на нелегално стекнатиот имот.